два куса варизации. Я надержала так, как уж си ги гласа в толку. Това са очекуванията. Дали би дали поддръжка, ако каза, че биде предлог за председателно събрание? Не, ние би дали поддръжка от нас ще шест да не биде албанец председателно събрание. Е, отворено го повикуваме Мицковски. Бланко поддръжка на невидено, само да не биде косоваризиран повторно македонскиот парламент. А зошто господин Аспасил, зошто ви смета да биде албанец? Па затоа што е противуставно да се зборува на друг јазик освен на македонскиот кога се преседава со седници. Тоа значи илегалниот закон за двојазичност. А добро, што ако збори на македонски господин Гаши? Па супер, нека збори на македонски. Што вие рековте да албанец нека збори на македонски, тогаш може да правиме мове. Сега вака нема да збори и повторно ќе воведеме противуставна двојазичност и така, си ги гласавте патриотите, тоа ќе ви биде реалноста. Фала едно.